Камерата на телевизија Кочани на патот од градот до Грдовци регистрира морничева глед како угинат штрк лежи во тревата. Од повредите на телото и скршената нога може да се претпостави дека го удрило возило кое се движело со голема брзина, па екзотичната преселна птица немала време да се спаси и станала жртва на сообраќајна несреќа. Со оглед на возраста на штркот и периодот кога овие птици го растат својот помладок, јасно е дека загубата ја чувствуваат две или три мали штрчиња. Опомената и пред се пораката е дека во време кога природната рамнотежа кај птиците и другиот животински свет во Кочанската котлина сериозно се нарушени, потребно е многу поголемо внимание кон нив со цел да се заштедат и зачуваат да останат тука. Познато е дека во Европа и светот местата каде престојува штркот се организираат за да им обезбедат што подобри услови за екзистенција, но овие ретко убави екзотични птици на возачите е ако не може да им помогнат, барем да не ги убиваат на патиштата.